така наречениот поранешен НАН вече е во завршна фаза за изградба на паркиралиште. Од 90 паркинг места очекуваме негде до средина на март месец да биде комплетно завршено со градската оператива и да го пуштиме како дополнителен паркинг на речиси централно градско подрачје и во употреба на градскиот зелен пазар. Се донесе деталниот урбанистички план за нов зелен пазар, се прифати иницијативата за отпочнување на постапката, се тера ли таа работа? Така, деталниот план е веќе во функција новиот. Порачен е основниот проект кој ќе треба најмногу за 60 дена од порачката, а тоа е пред 15 дена да биде завршен како основен проект за градски зелен пазар. Очекуваме негде мај-јуни со завршувањето на изборите да го тендерираме и да се отпочне од септември месец изградба на зелениот пазар. Знаеме дека во план е доградба на кејот на реката Луда Мара од Силекс до Бела Ема. Ке се реализирали и таа најава? 2020 година Општина Каваците ќе го заврши последниот дел од изградбата, односно доградбата на кејот. Тоа значи од Брушански мост до Силекс населбата, зградите комплексот. И тоа ќе значи дека од видео Смилевски, комплетно до завршување на Вачо, ќе имаме комплетен кеј изграден, со две велосипедски патеки, пешечки зони и уреден кеј. Меѓутоа, 2020 година ќе биде завршена и велосипедската повеќе наменска патека до Моклиште и ќе значи дека ќе можеме од Каваците до Моклиште да се движиме безбедно по велосипедска патека, по делот на она што ќе значи рекреација до самото место Моклиште. Како гледате на наеднаш средувањето на хаосот со паркирањето? Како да немаме многу возила сега, имаме слободни паркирања? Гледате, нашата проценка и анализа беше предходно направена на функционалност на автомобилите кои што биа поготово паркирани на улици Леденска, Тиквешково стане, Мирто Гоќе Василев и Јаспи 7 септември, односно што е градско подрече. Имавме добра анализа и анализа направена дека повеќе од 30% од паркираните возила се користат многу ретко или воопшто не се користат. Таа анализа покажува дека тоа е баш така. Со самото тоа што донесивме зонско паркирање и паркирање платежно, тие возила се отстранија, пошто едноставно биле непотребни возила паркирани во градското централно подрачје, со слободија доста паркинг места. На наше задоволство имаме паркинг сега за да си завршиме дневните потреби како граѓани, како секој граѓанин во институции, банки и така натаки, било каде. Со доградбата на зелениот пазар на Анот, ние веќе ќе имаме над 200-250 паркиралишта кои ќе бидат плюс од она што е најнеопходно за централното градско подрачје. Како општина Кавадарци имаме во моментот 1100 паркиралишта, меѓутоа со изградбата на зелениот пазар и со направењето на новиот сообраќаен проект за пренасочување на неколку клучни улици како Димката, Анджело, Габерот и други во една насочни, ќе добиеме уште 600 до 700 паркинг места и мислам дека тој проблем ќе биде за наредните 10 години решен. Меѓутоа, сепак мораме да инвестираме во паркиралишто, да го модернизираме, да го одржуваме на дневна основа, за да имаме еден културен паркинг во делот на паркирање.